Според претседателот на ДПА Мендух Тачи, само на тој начин може да покажеме дека сме парламентарна демократија и во време на вонредна состојба. Ние сме парламентарна демократија и собранието ја контролира извршната власт. Ако во одредени моменти, како што ние сега се наоѓаме, имаме вонредна ситуација, постои огромна опасност владата да дејствува без парламентарна контрола. Тоа веќе неколку пати најавувавме во конференции за печат, оти така веќе делува ДУИ кои имат очигледно за малку, за 1% апсолутна власт е албанците. Тој апелираше граѓаните да не се олабавуваат и покрај тоа што властите најавија полиберални мерки во периодов што следи. Ќе мораме да живееме, да работиме и да преживееме. И мојата главна порака е да не се разбира погрешно олабавувањето од страна на владата за мерките што ги преземавме овие месец дена. Мерките ќе се олабават, пошто мора да живееме и да работиме. Но ние лично не треба во ништо да олабавиме. Од ДПА од почетокот на пандемијата побараа поригорозни мерки со цел заштита на населението од ширење на коронавирусот.